Добро ви вечер, драги мои. Добро ни дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7. Го започнуваме ова саботно коло со верба во среќата. Само да напоменам уште на самиот старт дека нашата седумка вечерва изнесува над 73 милиони 800 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 1 милион 200 илјади евра. Сѐ е подготвено. Пред да го започнеме извлекувањето, пред да паднат топчињата официјално, да ги поздравиме трите прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас и добре ни дојдовте. Госпоѓа Елена Стемановска Тортевска е вечерва претседател. Елена, дали е направена она потребна проверка и дали можеме да започнеме? Добро вечер, Маријана. Добро вечер, наши почитувани гледачи, лото играчи, џокер играчи. Она што сакаме да ве известиме дека се исполнети сите услови, може да започне и ова наше излекување. Така да се надеваме дека ќе славиме за седумка над 1 милион 200 илјади евра. Почнуваме сега. Да го погледнеме телопот со уплатата и фондот на добивки, веднаш потоа да ги извлечеме среќните броеви, се разбира. Вечерашното 20-то коло по ред ни носи уплата од 6 милиони 805 илјади 770 денари. Има одиграно 226 илјади 859 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 3 милиони 402 илјади 885 денари и фондот за седумка над 73 милиони 700 илјади денари. Топчињата може да паднат во секој миг. Лото пријатели, ви посакувам многу, многу, многу среќа. Ајде, започнуваме веднаш. Првиот извлечен број за вечерашното коло е бројот 33. Заокружете го бројот 33. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 13, најчесто извлекуваниот број во лото 7, 13, 33 па 13. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. Одиме понатаму, на ред е третиот број. Следниот извлечен број е бројот 7. Заокружете го бројот 7. Морам само да ве информирам дека во нашето студио се заокружуваат лото броеви. Сите оние кои што се присутни за време на извлекувањето ја предизвикале среќата. Ајде, на ред е следниот број, тоа е бројот 14. Заокружете го бројот 14, овој број ни донесе 118 четворки. Значи, добивка со четири погодоци. Одиме понатаму, на ред е следниот број. Петтиот извлечен број е бројот 18. Го извлековме бројот 18. Имаме добивки со пет погодоци, девет петки, многу добивки со четири погодоци, се разбира, а ние продолжуваме понатаму. На ред е следниот извлечен број, воедно шести лото број, да видиме каква промена ќе направи тој број во однос на добивките. Заокружете го бројот 24. Го извлековме бројот 24. Овој број ни донесе многу добивки со пет погодоци, 64 петки, многу добивки со четири погодоци, како што гледате, шестка вечерва сѐ уште нема. Ова е последниот број за вечерва, тоа е бројот 3 и да видиме што ни носи овој број. Осум шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 33, 13, 7, 14, 18, 24 и бројот 3. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 3, 7, 13, 14, 18, 24 и бројот 33. И можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва, знаете, седумка нема, но со шест погодоци имаме осум добивки со вредност од 83.891 денар. Со пет погодоци имаме 298 добивки со вредност од 1501 денар и со четири погодоци имаме 3886 добивки со вредност од 300 денари. Веќе во следното коло ве очекува уште поголема премија во износ од над 74 милиони 400 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, неколку шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Оние кои што немаа многу среќа, нека не очајуваат, нека бидат постојано во игра, нели, не се знае кога ќе биде нивниот среќен ден. А сега, пред да продолжиме со втората игра Џокер, ќе ве запознаеме со најновата среќна добитничка на главната премија од Инстант Лозот 7 по 7 Хундаи Бајон. Можеме да го проследиме прилогот. Осмомартовски подарок за госпоѓа Гордана од Тетово. Таа е добитничката на главната премија од Инстант Лозот 7 по 7, овој прекрасен автомобил Хундаи Бајон. Честитки од срце. И нека играат сите да добиваат. Ја ќе играм до крај. Така. Ви кажавте дека сте редовен играч на нашите игри. Така. Да, редовен и секому му пожелува да добиваат и да играат, да гребат, да лото да играат. Така. Ајде сега да се навратиме на тој среќен ден, кога отидовте до продажното место, купивте Инстант лозови 7 по 7. Кога се случи тоа и каде ги гребевте лозовите? Па не знам кој датум беше сега, во Палма Монт во Тетово отидов и ги зедов грепките и ги поделивме со внуката и мене ми падна. Каде гребевте? Дома гребев. Дома. Дома и реков: „Ова што е?“ Ама рече: „Чекај да видиме, еве ти колата паднато е.“ А и јас се изненадив и сега не ми е верно. Каква ви беше реакцијата во тој момент кога дознавте дека сте добитник на ваква премија? Немав некоја реакција, не ми беше верно сега. Пошто не сум добила добивки големи. Ова ми е прва добивка. Што направивте? На кого се јавивте? Што ви кажаа вашите блиски, пошто ете не сте биле сама во домот? Ми рекоа, гребајме сите, честитки и готово. Тоа. Така, кога се јавивте кај нас во лотарија, кога ви потврдивме, каква беше реакцијата? Тогаш ви се веруваше ли дека сте добитник? Се заверуваше, ама уште сега пак не ми е толку верно. Ова се клучевите, така што ве испраќаме одовде со нов автомобил. Нека ви се верува, госпоѓа Гордана. А, ќе ми се веруват и сите нека играат за да добиват. Така, ви благодарам многу, ви посакувам среќа во понатамошното играње. Фала ви многу што ми доделивте награда, што добив, среќа секој нека имат. Така, ајде. Фала многу. Поздрав упатуваме до нашата најнова среќна добитничка на Хундаи Бајон. Не заборавајте вие да си ја предизвикате среќата со нашите инстанти. Отидете до најблиското продажно место и згребете некој инстант лоз од богатата понуда на Инстант лотаријата. А сега продолжуваме со нашата втора игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, бидете внимателни, одиме со краток џингл. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното коло е 767.940 денари. Фондот на добивки е 383.970 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 2 милиони 60 илјади денари. Извлекувањето може да започне токму сега. Џокер топчињата може да паднат во овој миг. И, драги наши Џокер играчи, ви посакувам многу среќа, да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви и што ќе ни донесат истите. За почеток запишете го бројот 1. Следниот број е бројот 3. Третиот број е бројот 5. Четвртиот број е бројот 1. Претпоследниот број на џокерот е бројот 7. И последниот број е бројот 3. 135173. 135173, вака гласи вечерашната џокер комбинација. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај, па да видиме колку тука сме донеле среќа. Немаме добивки со шест погодоци, но погледнете, имаме една петка вредна 102.000 денари. Со четири погодоци имаме пет добивки со вредност од 10.192 денари. Со три погодоци имаме 50 добивки со вредност од 1019 денари. Со два погодока имаме 464 добивки со вредност од 110 денари и со еден погодок имаме 4306 добивки со утешна вредност од 30 денари. А веќе во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 2.100.000 денари. Честитки уште еднаш за сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Верувајте во среќата, бидете постојано во игра, не заборавајте дека само оној кој игра, тој и добива. Се гледаме идниот пат, а вие не заборавајте да го следите и утрешното најново издание од емисијата на Државна лотарија Седмо небо. Започнува во 21 часот, се разбира, на Канал 5 телевизија. Довидување.